Еве, факултетот за безбедност денеска баш излезе со анкета спроведена и два пати последователно анкетата ги дава истите резултати. Граѓаните, 40% од нив сметаат дека небезбедносна или дека некој од надвор ќе ни ја наруши безбедноста, меѓутоа најосновна причина за нарушување на безбедноста во општеството ја сметаат корупцијата и сиромаштијата. Да. Значи, две последователни анкети направени два пати едно по друго ги даваат истите резултати. Не зачудуваат. Значи, граѓаните се свесни, сакам да кажам, дека нешто нешто има во општеството и нешто треба да се менува. За да ги потикне как? Некој поинаку да. Да се однесуваат, зашто треба време? Значи, ние мораме да сметаме на една или две изгубени генерации. Сегашните. Филип е помлад. Не се само толку. Окей. Но, време е да се почне од прво одделение, од предшколско, да се промовираат вистинските вредности. Овакво практично катастрофално образование кое, како да ви објаснам, наместо да биде темелот на општеството, во секоја нормална држава, само образованието е тоа што нас може релативно брзо да не крене на исто рамниште. Бишеве, се верувам ќе се согласите. Семејството се потекнува од семејството. Видете, според мене. Ако и семејството живее поинако е друго. Прав десничарски став ми. Не знам да може би, да. Но и образованието. А вие кога детето ќе го испратите во школа, тоа веќе има друг водител и учител. Не, се задржавме на тие морални етички норми, бидејќи и од нив зависи многу како една особа и една личност ќе се однесува во функцијата и довербата што некој ја дал. Значи, пак е поврзано со тоа. Оригинал син или првобитниот грев. Првобитниот грев се политичките партии. Затоа што децата може и добро да ги воспитате во школа, ама ќе ги научите да бидат сервилни во партиите, а од партиите ќе ги лансирате во политичкиот систем. Вашето прашање е дали системот е во криза. Да. Што е основната единка што го прави системот? Партиите кај нас. А во нашите партии влада е султанат. Значи не може да се предизвика, не може да се збори за демократија, не може да се збори за промена на статут, нема закон, нема финансиска... Еве, вие го почувствувате како делота е фракција, контрола. Нели, што произлезе од ВМРО. Јас сум моите истражувања на ВМРО, знам дека пред 100 години историското ВМРО имало јавно објавувани финансиски извештаи, кои што денеска ги има во книги. Значи, признаници за уплата и исплата на финансии. Тоа сега го нема. Самото тоа води кон девијација во политичкиот систем. Затоа што тие луѓе утре ќе дојдат во позиции да ја водат државата. Ако ја водат на тој начин партијата, како ќе ја водат државата? Притоа не зборам за една партија, за сите партии. За сите партии. Не ни е добар законот за партиите. Не се дозволени фракции, не е дозволено различно размислување, не е дозволено поинаков став да имаш. И кај отиде државата за 30 години? Така, и извештајот на ОПЦ одиха за изборите и што беше една од обврските дека треба партиите нели да направат промена, законска промена да се направи во делот на финансирање на партиите. Значи, ОПЦ си го зборува, Европска унија си го зборува, некои амбасадори си го зборуваат, а ништо реално не се случува, затоа што не им одговара. Не им одговара. Тие што ќе седнат таму во недопирливите делови на партиската моќ, не им одговара да се смени тоа. Дали се на власт или опозиција, исто е. Чекаат да се изротираат. Си донесоа закон за партии, кој што е најголемиот коруптивен закон. Си се изфинансираа сами. Си се договорија колку да биде тоа. Кој го плаќа тоа? Партиите не. Го плаќа народот. И тоа е оставено во сфера на непознато, недоволно разјаснето, необјаснето на јавноста. И јавноста нити знае колкава е акумулацијата на моќ во партиите. Епе, Петровски, сега и со вас ќе продолжиме, па после Бишевец ќе го прашам. Истото, велите партиите си се договараат, чекаат едните нели да се сменат со другите. Не се договори на лидерска договор, среда закон за партии. За договор има такви тези и за последните председателски избори, дека има договор со тоа што цензурот. Како би ги коментирале резултатите? Еве на контото на ВМРО што легна, не мора на контото на СДСМ. Повеќе јасно беше дека без таен политички договор за да се направи цензус... Убедени сте во тоа? Да, 100%.
Ова е истата епизода од 2004-та која беше инсталиран Бранко со повици по телефон во 17 часот до членството на ВМРО-ДПМНЕ, на не именувам од кој подпредседател на партијата. Ја ги памтам и тие овие работи. Па кажете го подпредседател. Епа Ганка, Ганка Самоилова Цветанова. Значи, истото се случи и тогаш, истото се случува и сега. Злонамерниците велат дека сето тоа било под спонзорство на една амбасада, која што ги договарала Груевски и Бранко, ти ќе седнеш на едното, овој ќе седне на другото и ќе си се признаете. Истото се случува и сега. Само сметате дека се само што не му е дадо, така, ако требаше, само, да? Само што не му е дадоа фотелјата на Мицковски, но се уште е под мраз партијата и се уште е во залет, мислам, другава структура. Иако Заев беше казнет по моја проценка со најмалку 100.000 гласови кои што гласа против Стево поради лошите политики што се водеа апропо, да речеме, мојот идеолошки корпус, значи националните прашања, промената на името, двојазичноста и така натаму. Но во суштина, без договор, немаше теоретска шанса да пројдат изборите со цензус. Еве, Сафет, сметате ли вие дека СДСМ има причина да биде задоволна од изборниот скор? Видете, во конечниот резултат, да, нивниот кандидат стана председател на државата. Тоа е секако за нив плюс. За разлика од Филип, јас имам малку поинакво гледање на тоа. Јас не мислам дека бойкотирањето на сите избори, референдуми може да поведе напред. Мислам дека Мицковски, а и резултатот тоа го покажа, барем во првиот круг, му беше потребно практично верифицирање на лидерската позиција во партијата. Тој тоа го направи уште во првиот круг. Тука се согласувам. Легитимно, според мене, за било кој политичар. Мислам дека нема збор. За СДСМ, значи, дали има причина за доволство, за радост? Не. Друго ми е поентата. Не мислам дека излегувањето на ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски и изборот на председател, бидејќи факт е дека ако СДСМ или ВМРО не искачат на избори, цензус немат. Тоа е, како да ви кажем, еден и еден. Вие немате цензус во оваа држава ако двете македонски партии не учествуваат на изборите. И во тој случај дури ви треба помош од албанските или другите политички партии. Затоа да дојдете кој рекоа ние сме тие. Затоа велам треба промена. Што помага да се избере председател на собрание, на премиер, значи, не мислам дека ВМРО сгреши што беше дел од овие избори. Мислам дека тоа е инвестиција која ќе им се исплати на Мицковски и ова раководство на партијата за која практично се гледа се во доаѓање. Дали тоа на некој му се свиѓа или не, тоа е друга работа, но практично е во некакво доаѓање. Тоа зависи од тоа како Зоран Заев... Го чекаме го до. Па, види, Филип, факт е дека пораката од првиот круг на изборите веројатно ги отрездила малку лидерите во СДСМ. Тоа е факт. Не во смисла дека тие ќе се сменат бугзнае колку, но дека многу бргу ќе дојде денот кога за таквите лоши политики, ако не сменат, ќе бидат казнети. Па е, тоа им е на сите јасно. Значи, ние сега сите добронамерни, практично, со отворени очи гледаат дека ВМРО е следната власт. Ако не се случат радикални промени во практикувањето на власта, промени и визија за промени во политичкиот систем, кој мора да се случат оваа година, СДС има уште практично една година ефективна власт. После тоа ги преодната влада, па одиме, ако се редовни изборите, одиме на избори. Значи, што од плюс ке им биде веројатно тоа зачленување во НАТО. Предпоставам дека тоа ќе го очекува Заев. Тоа е процес кој би требало да заврши. Но, исто така, еден мал минус, иако лично не сметам дека одлагањето на 3-4 месеци, ако дојде до датум за преговори, ќе биде лошо. Да, но мислам дека големите очекувања, знаете, создаваат и големи разочарувања. Таквата политика, социјал-демократски сојуз, сега ја тоа е пробоно совети, мора веднаш да ги напишите. Мора да се зафати со сериозни реформи на, велам, политичкиот систем, практикувањето на власта, однесувањето во партиите, тука Филип е апсолутно во право, демократизирање на партиите и во една... мора да покажат правец, јасен правец, јасна насока,
каде ќе бидеме за година, две или три. Не мислам дека децата сега бегаат младите, најуспешните, најумните, најработливите практично бегаат поради ниските плати. Поради само ниските плати. Мислам дека дури платите се последната причина за која се бега од оваа држава. Немањето право, правда, немањето визија во следниве 10 години што ќе се случува од државата, кого да прашате или да запишете, ќе ви кажете, ма нема шанси ништо да се промени. Тоа е огромен период. А тие се во години кои треба да создаваат семејства, кои треба да размислуваат каде нивните деца ќе бидат школувани, како ќе бидат школувани, какво знаење треба да добијат. Тоа се се работи кои овде не ги гледаат во наредните 10 години. Ако таа перцепција Заев или било кој друг политичар во државата, не го смени. Друго гледат. И друго гледат. Океј. Најава за федерализација, создавање на друга држава, поделба на Македонија. Значи, јас среќавам луѓе од два типа. Првиот тип што веќе решиле да си отидат, а вториот тип што не знае како да се снајде за да си отиде. Не, вице-премиерот Ангјуше вели тие можеме што се заминати да ги користираме како економски промотори. А тоа е и тие отишле таму. Млади паметни луѓе што луѓето да возат камиони во Америка и ќе ги користиме како економски промотори. Па добро има и доста луѓе што се точно, вработени во институции. Но од оваа држава луѓето бегаат веќе со без глава, без обзир. И за мене е тоа една загрижувачка тенденција. Ми се чини дека оваа година ќе биде прогласена во блиска иднина за година на екзодус. Ќе почекаме бројките, но бројките се сериозни. Оно што ми кажуваат моите информации дека секојдневно во Телеком се одјавуваат броеви. Во Тетово, например. Дека секојдневно се бара испис од државјанство, бидејќи една Германија и некои други европски држави не дозволуваат двојно државјанство и така натаму. Државата забрзано се празни. Дали ќе остане празна или нешто друго се спрема, како и да е овдека виси еден дамоклов меч, една тензија на неразјаснета иднина, се сложувам, да плати социоекономски перспективи, но ми се чини дека тие се легитимни проблеми, но има Абсолютно. И поголеми проблеми. Овде не е јасна позицијата, односно одржливоста на државата. Денеска имате во суд, во Куманово, терористи, убици, тоа се убици, кои што убија македонски полицајци, кои што ја нападнаа македонската држава, му велат на судијата, ова е Албанија, не е Македонија, одете си од тука, вие сте дојдени од Заткарпатите. Така, тие говорат за некоја друга па вистина. Така? Чекайте, не. Ама таа вистина се случува тука во оваа држава. Да. Не се случува во Пакистан, во Тирана, во Косово, не знам, во Сарајево, во Софија. Се случува тука, на 30 километри од Скопје. И тоа го говорам ја нонстоп во овие емисии. Дека ние се соочуваме со двоен идентитет и непризнаено постоење на две држави на иста територија. Ја не случајно овие работи ги отварам тука. Тука сум зборувал и за федерација со Бугарија или со Грција, зашто сум бил критикуван. Јас мислам дека наша обврска е ние некои дилеми, некои нови правци или она што го гледаме, а не е истакнато најасно, го извадиме на површина, па нека се дебатира и нека не критикуваат. Ја не очекувам никаква пофалба за оваа емисија. Меѓутоа, не можам да не кажам, и тоа го видов и на едно прашање тука на ова што одат по Фейсбук, баш прашуваа за Куманово. Вие во Куманово имавте барање од тие што ги судат, што се убици, до судијата да зборува албански, зашто тоа било Албанија. Така, на девојката според или жената што преведувала. Според мене е сериозен проблем. Така, еве, дека нешто треба да се менува во обштеството и ова политичка поларизација и поларизација, како да кажам, по етничка линија, по верска, не би рекла толку по етничка, по верска, бидејќи дел од граѓаните велат, зборуваат за помирување, ние како граѓани се функционираме, нека се помируваат функционерите. Со еден апел за помирување и дека нешто ќе работи, ќе направи нешто во тој контекст, со едно уверување, излезе и новиот председател на државата Стево Пендаровски, дали верувате дека тој ќе биде таа обединителна матрица што ќе може да ги привлече кон себе сите различни по политичка и по секаква друга основа? Петровски. Ќе му треба многу помош, не само од номенклатурата што стои позади него, ќе треба се дебатира многу на тема политичка култура и што се сега нашите национални интереси. Ја не гледам
јасни национални интереси или правци по кои што може да се обединиме сите. Ако гледате во проценти колку луѓе го подржуваат од бројот на гласачи, мал е процентот. Прашање е дали оние што остануваат, што не гласале или гласале против него, ќе бидат фрустрирани, нервозни или отфрлени од неговите политики. Тој вети дека ќе биде председател на сите. Знаете што е, сега можам да ви ветам се. Тоа сите така, политичарите најлесно ветуваат. Треба да видиме дали реално действијата што ќе произлезат од кабинетот на Водно, ќе го потврдат тоа што го зборува. Затоа што ви велам, ако го подржале 25% или еден секој четврти гласач од списокот, без разлика што добар дел се веројатно и надвор од Македонија, и сега тројца не гласале за него или гласале против него, еден гласал и тоа е сега релативно задоволен. Што ќе направи со другите три е сериозно прашање, за кое што треба сериозна помош, сериозно промислување не само од него. Ако биде во ситуација да биде инклузивен, мада јас тево колку што го познавам, не сум сигурен дека има такви капацитети за таква инклузија. Повеќе што слушна во кампањата и досега се пароли. Јас него познавам како човек што досега има реални действија позади себе кои што го потврдуваат тоа што го збори. Може би не бил во ситуација, ве сега да председател на државата. Се оградувам, така, да. Делумно се оградувам, да видиме, но брзо ќе се види. Еве, вие пишавате што мислите. Дали е можно да одиме напред, па дури да се спроведат толку посакуваните од сите нас говорени реформи, без подигнување на нивото на политичката култура, од сите чинители во обществото? Никако. Како што реков на еден ден после изборите, дека и Мисковски и професорката Сијановска пропуштија можност да му честитаат на победникот на вистински начин. Тие признаа дека бројките се такви какви што се, дека СДС има повеќе, требаше само еден мал исчекор тоа да се каже со два збора му честитаме на победникот. Еве што говорите, што мислите, зошто е тоа така направено? Да. Новиот председател пропушти да биде поинаков веќе првиот ден. Да беше како што треба, мораше да најде начин да ги повика и Мисковски, ако е точно дека нема непокана, сега тука морам да се оградам. Така зборуваат дека не, па дури имаш образложение од председателот на собранието. Затоа велам, зошто не мораше да има место тука и за лидерот на опозицијата Мисковски да биде поканет, па дали ќе дојде тоа е веќе друга работа, и неговите двајца против кандидати, бидејќи оваа председателска кампања покрај сите мани, сепак беше на едно ниво кое беше за едно копије поголема од претходните дебати. Значи, мислам дека тука Пендаровски пропушти една убава прилика, токму во овој правец да поработи на покаже интерес. А тоа е показател. Показател, ако да. Ако почне да ги применува чисто идеолошките матрици што стојат позади него, ќе фрустрира три од четворица гласачи. Не сум баш сигурен, Филип, дека кај Стево Пендаровски имате идеолошка чисто матрица? Политичко профилирање. Нема. Значи, он е човек на центар од практично, иако беше дел од политичките гарнитури на ВМРО и на Социјалдемократскиот сојуз, што не мора да е лошо, окей, тој си беше, да речеме, експерт во тоа што го работеше, но мислам дека и идеолошки е некаде во некој центар, што мислам дека и не е лошо како мета за старт. Почета, да видиме. Старт на позиција. Ке му треба многу работа, се согласувам со тебе. Например, еве, ќе искучи два дена не е председател, јас дојам тука да го критикувам. Видете? Не го критикувам, не го критикувам. Кажувам така, што можеше да што можеше да смени. Јас ќе го критикувам. Не, окей. Не работава. Видете, на крајот ја што зборувам гајле ми е што. Треба да му биде. Но мислам дека на вечерта кога прогласуваа победа, освен македонскиот се заблагодари само уште на еден јазик, албански. Така е. Сега, ако сме мултикултурна и мултиетничка држава, во оваа држава живеат и турци, живеат и роми, и власи, и бошњаци, и срби. Ако веќе сакате да бидете председател на сите, е па да ги испочитувате со една реченица сите. Со една реченица сите. Ако веќе се обраќате и на друг јазик, обратете се и на трет, и на четврти, и на пети. Тоа ќе биде вистинската слика. Има Пендаровски време за таква политика. А што деконспирира тој говор?
Па сега што деконспирира? Веројатно за тоа ќе ни треба малку повеќе време. Многу е јасно. Не, окей, ја добро. Деконспирира. Сваке мјаш што сакаш да кажеш, не е тоа проблемот. Суштината дека Македонија е сведуваат на бинационална двонационална без оглед на јавните повикување и редење на останатите етнички зедници. Ко божем другите седнаки. Ние сме вакви мултиетнички, мултинационални. Богу ми е драго што ти ова го кажуваш, да го кажев, ја ќе бев македонски националист и шовинист, па често ме прогласували за... Ако за ова треба да сум националист македонски, да сум. Драго ми е. Не ми е уопште проблем тоа да го питам. Ова треба вака да се зборува. Но деконспирираше нешто друго. Јас од 6 месеци сум во оваа држава. Моите родители овде. Мајка ми е се уште жива, татко тоа е покоен. Живееле, твореле, одледувале деца. Раќале деца, ги нормално така. Ги формирале како личности. Не може да се срамат од нив, бидејќи се тоа нормални, здрави луѓе, со своји ставови и своји позиции, кои се градиле во оваа општество, колку што можеле, во датиот момент, со толку можности, со колку располагале, но кои немаат резервна држава. Значи, моите браќа се... повеќе од 30 и 40 години во Германија, се уште го чуваат македонскиот пасош. Не сакаат, иако имаат сите услови да земат германски пасош. Не, бидејќи се воспитани така, да ја почитуваат земјата од која што се родиле. Тоа е целата филозофија. Реалноста е тоа. Оваа држава секогаш била инклузивна, граѓаните внатре ги сметала, односно, луѓето што живеат меѓу себе се сметале за еднакви, немало шовинисти или, не дај Боже, фашисти. Имало, може би, во време на Втората светска војна во Западна Македонија, кога е формиран еден фашистички левиатан, нели, голем Албанија, и која е правено етничко чистење, за кое што никој не зборува, не е важно, во некоја друга емисија. Значи, сите се еднакви, но со правење на двојазична, односно бинационална држава, како што и Стево Пендаровски ја направи, се сомневам дека може би е случајно, но многу издава архетипот на размислување во позадина. Филип, ние имаме проблем. Национализмите се присутни кај сите етнички зедници во државата. Најопасни се национализмите на најмокните заедници. Сега, ако сакаме да крај да видиме че... Точно, најбројните. Македонскиот и албанскиот национализм. Ја не велам дека, сега не знам кај ромите, тоа е малку поинаку поставено, но да речеме српскиот национализм. Тука радикални срби, па имате и заблудени бошници, кои мислат дека бошњаците се светиот народ на светот. Да не речем, практично немате народ кај кој немате таков вид екстремизам. Добро е што оваа држава, јас исто не би ги идеализирал, дека од секогаш било, не, имало проблеми, имаки, сега ќе ми дозволиш на лично искуство, дека сепак малку поинаку се доаѓало до некои работи за кои за другите било полесно. Но тоа не те ослободува од врската со повеќе труд и повеќе напори да дојдеш до целта. Така. И тука мислам дека е доброто и мислам дека тоа е една од причините за развиеността на бошњачката заедница во Република Македонија. Сега таа има практично, освен министер, бидејќи како единствена етничка заедница, нема министер во владата на Зоран Заев. Има неколку политички има, представници. Не, окей, сега зборам дека, освен на тоа ниво, ги нема, имате пратеници, имате директори на јавни предпријатија, и што е најважно и најдобро, имате една млада гарнитура на просветни работници, и имате една група на бизнисмени, кои во оваа држава направиле капитал. Не мислам сега тука на сеат кочани за неговата близка, okay. Но тоа е начинот. Емисијата заврши, чекав да завршите. Но тоа е начинот за жал каде што овде се успева. Почувствувате обесправен сафет, затоа чекав да завршите. Да, инако емисијата заврши. Благодарам што бевте дел од ова издание на Самовистина. До некоја наредна прилика се разбира. Ве очекуваме повторно и благодарност за вниманието до гледачите со кои не следе и ова издание на Самовистина. До видување, почитувани.